бојата од фломастерот е можно многу лесно да се извади веднаш после гласањето, тоа значи дека тој ист гласач може повторно да гласа и бидејќи цивил има утврдено дека на избирачките списоци фигурираат починати лица, тогаш реално постои можност тоа исто лице да гласа во име на починато лице. Сега или да гласа два пати. Сега знаете, моментот кој што го спомнавте за разликата од 1000 избирачки листови повеќе отколку што има избирачи во одредена во одредено гласачко место, во такви случаи Државната изборна комисија може да го прекине гласањето, односно да го повтори гласањето. Ваквиот факт е должност на Државната комисија да го утврдува. Понатаму споменавте дека се случува да на избирачките места се читаат имињата и презимињата на гласачите. Тоа е недозволиво и јас во изминатите изборни процеси истото го забележав. Имено пријавите кои што ги доставуваа и денес до кај нас граѓаните се однесуваа на тоа прашање. Од неколку избирачки места во општина Кавадарци, освен што се утврдува идентитетот на граѓаните, значи кога доаѓа граѓанинот, избирачкиот одбор е должен само да ја провери неговата лична карта, но не и да го чита неговото име и презиме гласно, за да можат и останатите во просторијата да го слушнат, што на некој начин представува повреда на избирачкото право на граѓанинот. Од друга страна, ова мислам дека представува и одреден вид на притисок. При тоа имавме пријави и за тоа дека полицијата на избирачките места се однесувала несоодветно на својата должност. Според законот, полицијата е должна да го обезбедува објектот и приодот кон објектот, каде што се спроведува гласањето. Според изјавите на наблюдувачи на цивил, некои биле легитимирани од страна на полициски службеници покрај тоа што е видлива ознаката дека станува збор за акредитиран наблюдувач. Според тоа е нејасно зошто полициските службеници го прават тоа. Тоа можам единствено да го коментирам како еден вид притисок, бидејќи и на локалните избори, а еве и денес Џабер извести дека наблюдувачите на цивил се во на одредени избирачки места попречувани да си ја вршат својата работа. Тоа мислам дека е нешто што веќе го видовме и на минатите избори. Понатаму и во канцеларијата на Хелсиншкиот комитет денес имаме пријави за тоа дека од контакт центри на одредени политички партии се јавувале на граѓани, тоа на нивните мобилни броеви, и биле прашувани граѓаните дали излегле на гласање. Тоа исто така може да значи притисок врз граѓаните, да не зборувам за тоа дека пред секој изборен процес добиваме пријави на граѓани од страна на државни службеници, кои што денот пред изборите се предупредувани како и за кого треба да гласаат. Според тоа, мене ми е многу жал што и во текот на овој изборен процес ги нотираме истите изборни нерегуларности како и за време на локалните избори.